Започна реконструкцијата на еден од најфреквентните мостови во Штип, мостот на река Брегалница, кој го поврзува централното градско подрачје со индустриската зона. Градежните работи започнаа откако беа направени стручни анализи, кои покажаа дека има потреба од санација и зајакнување на конструкцијата. Со проектот е предвидено целосна санација на долниот дел од мостот, подобрување на неговата стабилност и носивост, како и реконструкција на коловозот, тротоарите и заштитната ограда. Оваа инвестиција е на јавното претпријатие за државни патишта во вредност од 30 милиони денари и очекувам во наредните месеци да практично се завршат активностите поврзани со овој мост. Во тек се дополнителни испитувања на статиката и на останатите мостови во градот. Приоритет ќе биде реконструкцијата на камениот мост, кој е изграден 1672 година и се води како споменик на културата, поради што за негова санација ќе требат посебни конзерваторски процедури. Со оглед на тоа што овде имаме поразлични одобренија конзерваторски, затоа што овој мост е заштитен под Завод за заштита на културно наследство, постапката е малку поразлична, но верувам дека и овде активностите и динамиката на завршување на оние предвидени активности ќе бидат спроведени во најкраток можен рок. Покрај обновата на постојаните мостови, во план е изградба на уште два нови моста кои ќе овозможат подобро сообраќајно поврзување во градот. Едниот ќе биде дел од новата обиколница што се гради, додека вториот ќе ги поврзува населбите Баби и Балканска.